Во друштво сум со Ордан и Никола од Национални шуми, да си кажеме збор два. Како сте, господа? Добри сме и многу сме радосни и покрај овие временски услови што волку народ се собра и се одзва на нашата акција. Да, дали често имате вакви акции во овој регион? Да, да, да. Акциите се често и баш ми е мило и драго што сме присутни на вашата телевизија. И мене ми е многу мило. Како се велешани во овој дел, кога екологијата и шумите во прашање? Си се грижат за тоа што го имаат или знаат и бели да прават? Па сега, кај што нема население со сточарство што се бави, имаме многу успешно пошумување. Кај што има, за жал, сточарство, малце потешко. Малце е потешко тука приемот. А дали се опфаќаат и опожарените делови кои што беа зафатени оваа година? Да, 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 тоа е и приоритет на Национални шуми, да се изврши санација на опожарените површини. Само ако можам да надополнам, за догодина во планот и програмата за пошумување е ставено 50 хектари опожарена површина. Тоа е површина исто на оваа локација, во оваа шумско-стопанска единица. Тоа е доле кај Каласлари и ќе пошумуеме негде околу 50 до 55 хектари површина. Одлично. Уште многу успешна работа во иднина ви посакувам, да немаме пожари, да немаме никакви проблеми, туку само едноставно да надополнувам. Плюс и плюс да одиме понатаму. Ви благодарам на изјавите. Убав ден да имате.